Пловните објекти на Охридското езеро се безбедни. Техничките прегледи на бродовите, кајчињата, катамараните и останатите пловила за превоз по Охридското езеро покажаа дека тие и годинава запазуваат високи стандарди за безбедност на туристите. Заштитни појаси, сидро, вене за спасување, против пожарен апарат и радиоврска со капетанија се основната минимум опрема која ја поседуваат сите пловила. Можам да кажам дека се во една одлична состојба, поготово особено бродовите, кои што се подигнати на суво, извршени нивни технички преглед, нивната опрема и сето она што го што се зброи како обрзна опрема на еден брод, редовно се контролира. Ништо не се остава на случајност, така што мислам дека сите припремни работи за ова сезона се направени. Контролите се во тек. Катамараните како пловила се доста безбедни. Значи, и кајчината нормално се е донесени некои стандарни за да не можат да потонат во вода. Како што напоменав, Горан капетанот ги донесе тие закони, па со еден збор може да се каже дека пловилата се доста безбедни. Сите, од традиционалните кајчина до бродовите, до катамараните, едрилиците. Инспекторите и годинава ќе вршат засилени контроли врз пловилата во Охридското езеро. Оние наутичари кои нема да се придржуваат до прописите за внатрешна пловидба ќе бидат санкционирани.